Добро вечер. Се ми се случува така некои ексклузиви да ги дознавам возејки, па или ме снимаат или мора да застанам за да се снимам за да не се испоутепаме некаде по патот да биде безбедно. Safety first, што би рекол оне. Идиот, керамида. Две работи имам, нешто за меѓународна политика, имам нешто за домашна. Нешто е размислување, а нешто се информации, се мисле се што прво, а викам ќе идеме прво со меѓународно. Значи, светот е на работ на војната, тоа веќе е јасно и го знаеме. Напредувањето на силите на Руската Федерација во ослободување од Укро Вермахот и од наци фашистите од што ја раководат Украина е во полнек. Она што е интересно таму е што само делумно русите ја користат својата армија, главно таму напредуваат силите на приватните армии на Вагнер групацијата и на Кадиров. А има уште некои таму, меѓутоа овие се како сега најголеми звезди. И се вклучија руските олигарси кои се многу, многу богати луѓе и сега дојде излезе понуда вчера дека за секој уништен Абрамс тенк што ќе влезе во Украина, посадата која го уништила добива од олигарсите по 1,5 милиони евра награда. Сега колку е у рускиот тенк или у руското противтенковско наоружување екипажот, дали се тројца, четворица, петорица, шесторица, делат 1,5 милиони по тенк. Така да и тука се бизнес ориентетит овие војниците. Она што е сега нај вака што полека може да не дотера и до ниво да ја ставиме во втор план специјалната војна операција на Русите во Украина е инцидентот, односно големите тензии што се во Иран откако им беа нападнати нафтени резервуари и командни центри и така натаму и така натаму. Со дронови, со ракети, со сега тие испитуваат со што е. Нивниот врховен лидер изјави дека смета дека за цето тоа стои Израел. Меѓутоа, исто така изјави дека Израел нема таа храброст директно да нападне, затоа што ќе биде срамница земја. Туку тоа го прави преку разни терористички групи и во случајот се сомневаат во Азербејджан со кој се граничи Иран и Азербејджан каде што има многу сепаратист, многу има така терористичко функционирање на групи кои си имаат свои цели и ги остваруваат преку тероризам. И доколку и изјави и министрите во владата на Иран дека доколку се установи дека е стварно тоа што се сомневаат најмногу дека се проектилите дојдени од Азербејджан, тогаш ќе се смета дека Иран е во војна официјално во војна со Азербејджан. Таму се поставува друг проблем, тие нели имаат се уште им трае еден не до крај дефиниран воен конфликт во целиот тој дел пред се со Ерменија, зад Азербејджан стои Турција, а Турција се граничи со Иран и таму всушност се прави еден апсолутен хаос и не верувам дека во тие држави има стамен лидер, јас не можам да кажам каков е лидерот на Иран, меѓутоа нема некој кој е од со капацитетот секако на Владимир Владимирович Путин. Тоа е една работа. Втора работа е што и во британските министри, а особено германските, некој од нив, изјавија дека НАТО е во војна со Русија
и сега Министерството за надворешни работи на Русија, односно Лавров, го викаат амбасадорот на Германија во Москва да даде објаснување ако се во војна, па да се знаат и овие да се објават војна. Така да станува една многу напната атмосфера во целиот свет. Со давањето на сите тие оружја кои треба да стигнат и со подготовката на русите да ги уништуваат сите тие оружја, уништија многу и многу народ уништија. Баз денес ќе излезе едно видео, може да го видите кај мене на Телеграм каналот, каде што Вагнер групацијата испорачува со камиони мртви тела на украинци, на украинската страна ги дава да се ги погребаат. И тоа има, тоа се десетици и десетици камиони, по колку лешови, трупови може унутра да има, не знам, ама се гледа и може да се преброи, тоа се многу луѓе. И калкулациите, дури и амерички во овој момент, кажуваат дека украинците на дневна основа губат меѓу 600 и 800, нека викаат и 1000 луѓе, а меѓу нека се 600, 700, тоа се многу луѓе. Ако множиш по 30 дена, е многу. Е, сега ние многу малку овде, како Македонија, следиме таа работа, затоа што сме преокупирани со други работи, кои не, да кажам, обременуваат. Нели, од ова веќе станува на ниво на оксиморонска глупост, се крена ова со тој тамо тепан наркоман во Охрид, преку ова најава за можни ескалации на денот на раѓањето на апостолот на Македонија Гоце Делчев. Така да ние па сме си обременети со тоа и всушност со право сме обременети. Меѓутоа имам некои нови вести. Нормално по правило секогаш ќе бидеме пак Миленко, меѓутоа па се испоставува дека е све вистина. Дали војче на претседателот братот, дали тепањето на синовите на Зоран и Вице Заеви, дали ова постојано е правата информација овде. Е, сега ова е следна информација која мене реално ми доаѓа од крепоста на Калето и од таму ги имам ово имено. Планот на Зоран Заев за негов спас, де факто, е само одложен, меѓутоа е се уште актуелен, имено по оној состанок каде што ги открија дека биле во Струмица на 5. мислам, јануари, таче да се види со Заев, сега имало состанок пред некој ден, каде што повторно со истата стратегија влегол Заев. Практично Заев сака да го смени Таче, а има свој 7-8 пратеник со кој тоа може да го прави. Договорот нивен е дека ќе биде толериран Таче некаде до јуни да собере 80 луѓе во собраниската сала, со 80 гласови од пратеници, за да може да дојде до уставни промени. Доколку тоа не го направи, во тој случај договорено е тој да се замине, да поднесе оставка, да се повлече и да има избори на есен, значи не сега во мај, туку на есен. Таче инаку се согласил со тоа до јуни, ако нема 80 пратеници за можни уставни промени, да се повлече. На тој начин Оливер би станал премиер на неговото место и би станал председател на СДСМ. Оливер Марсолјко, овој министрот за внатрешни работи. Филип ќе би бил генерален секретар. И би се инсистирало на тие избори во септември да се прави европска коалиција на сите албански партии со СДСМ. И ако победат, ево ред. Меѓутоа, ако не победат, договорот е никој од тие албански партии кои коалицираат со СДСМ и кои ќе коалицираат на изборите, да не прави влада со ВМРО-ДПМНЕ и со Мицковски,
без пред тоа да биде договорено дека ќе има уставни промени, значи на некој начин уцена, не на некој, на секој начин. Од друга страна има и понуда, ова реално мислам дека се тоа го прават американците, ова има и понуда која вели дека во правец на десницата, односно во правец на ВМРО, да помене понуда била ВМРО да направи влада, меѓутоа со СДСМ и со албанците од СДСМ, албанските коалициони партнери на СДСМ во коалиција, а Мицковски да биде премиер и да има гарантирани уставни промени. Луѓе кои се апсолутно во сето ова и се информирани од кај што ми се мене податоците, кажува дека де факто сценариото на Зоран Заев е само одложено. И дека од сето тоа натаму треба да се види што ќе се прави. Американската амбасада официјално излегува со тоа дека мора да има уставни промени и така натаму. Меѓутоа мислам дека е тоа само декларативно. А и они се сами свесни дека не може да има 80 пратеници, дека нема едноставно 80 пратеници. Во парламентот апсолутно нема. Во сите овие калкулација Пасиев е ставен на страна, наводно ќе биде на црна листа. И тоа значи дека ако има колку и пратеници, да има 5, 6, 7, 10 и така натаму, било кој да прави влада, нема да може, ако сакате, ќе му биде забрането да коалицира со левица. Проценката кај американците е дека левицата има 8 до 9 пратеника. А сценариото кој го посакува новата американска амбасадорка, планот кој го сака, е ВМРО да на избори да има 48 пратеника, БЕСА 8, со самото тоа они немаат 61. Левица ќе има 8-9, тоа би имале 61, ама со левица би било, не би било дозволено се прави влада. Па така да ќе мора да идат сите заедно. Она што е ексклузивно е дека на Мицковски му понудиле амнестија за осудените за 27 април, за да гласат уставни промени, и тој рекол да, амнестија за осудените за 27 април да, ама уставни промени не може да бидат пред да има избори. Кога ќе има избори, после тоа ќе видиме. Со американците де факто излагаат сите со една иста реторика, ВМРО ќе иде со својата реторика, овој состав на парламентот не може да донесе уставни промени. И тоа е точно така. После тоа, дали ќе има, дали ќе нема, дали ќе се преговара, предоговара, како тоа ќе личи, не е јасно. Меѓутоа, факт е дека и СДС, и Заев, и американците посекуваат ВМРО на следните избори да има 48 пратеника. ВМРО и неговиот лидер бараат да има, се надеваат дури и на 61, иако јас мислам дека убава победа е 54-55, плюс БЕСА ета влада. И мислам дека сите што работат заднински позади контра ВМРО да помене и контра Христијан Мицковски, ќе работат на тоа ВМРО да е под 50 пратеника во парламентот. Меѓутоа, најновите овие пулови истражувања кажуваат дека популярноста на партијата, на лидерот на партијата, на политиките на партијата само се зголемува, спротивно од она на како се вика, на СДС и на нејзиниот лидер кој е у опаѓање. Она што мене ме радува е податокот дека Мицковски сака амнестија за осудените од 27 април, меѓутоа не дозволува да биде уценет со уставни промени. Што значи дека на крајот сепак ќе треба и ние како народ да се прашаме што да правиме, односно дали ќе може да излеземе во доволен број и да гласаме во доволен број, да може на ВМРО да помогне да му дадеме
една предност од 54-55 пратеника, па сосема подруго да е оваа информација која јас ја добив и ја споделувам со вас. Ова е на некој начин листа на желби, би рекол, меѓутоа официјална листа на желби и дури не само листа на желби, туку и план кој треба да се прави и по кој би требало да се раководат. Факт е дека деновите на Таче се изброени, а со самото тоа и неговото криминално владење. Во сето ова, ако гледате целата информација, никаде не се споменува Дуи, бидејќи сите информации говорат дека не само што ВМРО се залага за декриминализација, меѓу другото и на самиот Дуи, и одговорност судска, кривична и секаква за сите злоупотреби што ги правила таа партија и членовите на таа партија, туку и меѓународниот фактор им се дуи доедени веќе преку глава. Ова се моји информации, јас не можам 100% да гарантирам дека се така, меѓутоа се нешто за кое може да се размислува и бројки за кои се размислува и бројки по кои се прават планови. Јас се согласувам со тезата дека овој состав на парламентот не може да донесе уставни промени. Зошто? Затоа што нема 80 пратеника. Тоа е прво е математички дел. Дали новиот состав и што ќе прави, тоа ќе видиме од причина што секоја чесна партија, чесен политичар, да кажеме, ако е ВМРО, да помене, ако иде на избори или Христијан Мицкоски, ако го предводи таа коалиција, ќе треба да даде програма што ќе остат доколку победи на избори. И тамо сега може да пише нема да дојде уставни промени, може да пише ќе дојде уставни промени. И според тоа ние ќе гласаме или нема гласаме. Ова е јасно овдека дека без дозвола од електоратот и не избран Таче и без дозвола да се менува уставот, он спроведува нешто што не било промовирано ни во партиската програма, ни во предизборната изборната програма. Туку ниту е па тој избран со било какви гласови за да биде премиер. Тоа е онака, нели, шпиценка. Ова барем на изборите, одејќи нека ќе си каже СДСМ, да кажеме ако е предводено од Оливер Спасовски, како веројатно и ќе биде, и ќе си каже ние доколку победиме на изборите, ние ќе одиме на промена на уставот, ќе доеме на уставни промени. ВМРО ќе излезе на избори и ќе каже ние не ќе ме уставни промени, или може нешто друго ќе каже, ја не знам, нити сум во ВМРО, нити одам во таа зграда, нити може да знам, меѓутоа е да предпоставиме, нешто ќе кажат. Сега сигурно партија од типот на Левица ќе каже дека се против уставни измени, иако таму кај нив е све многу чудно. Те едно изјават еден ден, те изјават друг ден и така натаму. Ништо на терен, никаков доказ за некаква сработеност, само Твитер политичари и така. Ето тоа мислев дека треба го споделам, овој последен ден од јануари, утре 1 февруари, на 2 февруари се два значени датума, односно три, тоа е денот на педерите, тоа е ден на роден ден на таков, ако ништо друго, по душа човек кој се вика Бранко Геровски, и 2 февруар е денот на завршетокот на Сталинградската битка, кога мажите ги победија фуфиците, односно педерите од спротивната страна, и тогаш се заврши де факто најголемата битка во историјата на човештвото. Ето толку од мене, простете вака, во неадекватни, несоодветни услови, аутото работи светло од аутото. Ама па информацијата е битна, ништо друго не е битно. Бидите поздравени, се гледаме у петок со мојата редовна емисија Миленко Недоковски шоу. Здраво!